Сега ќе играме играта телепатија, јас и Кире. Значи имаме пет прашања и пет одговори и ние треба телепатски да се поврземе убаво и да го дадеме вистинското прашање со вистинскиот одговор. Инаку прашањата само ќе ви ги кажам, прашањата се: кој е омилен филм на Кире, кое е омилено јадење на Кире, што се Кире и Филип Лазарови, чив е Вардар и против кого сака најмногу да игра Кире. Тоа се прашањата. Он ги има вистинските одговори таму, но сега ќе пробаме на рандом да си ги погодиме дали се вистински, дали си ти спремен. I'm ready. Ајде, значи телепатски се поврзавме, така? Не ти смета вчера на Франција, да знаеш. Да знаеш. Ни сметаше на полувреме. Не ти смета, не се дерев толку многу. Не се дереше, на полувреме имавме проблеми. Што се случи? Со тебе. Ме пцуевте? Малце. Да? Малце. Признај, кој најмногу? Влегувајќи у соплекувална после на полувремето, не се затвори вратата. Некој се дереше многу. Да, имаше некоја наградна игра. Да, не знаевме која, не можевме тактика да договараме. И затоа изгубивме за еден-два разлика. А, така, заради тоа изгубивте. Да, да. Браво, ти благодарам. Али знаевме дека си ти, после дознавме дека си. Да, знаеш дека сега сите дознаа дека ради мене сте изгубиле. Си мислев некој човек од 200 кила со гласот, а уствари после го кажа, Жаре, си вика, могуче ли ова? Ајде беше Столе, ајде де. Ајде Столе, Столе нема тука. Не па Жаре. Одиме, тука сме со телепатијата. Против кого сака најмногу да игра Кире? Сергеј Самсоненко. Не, не го погодивме ова, добро. Е, па, овде беше тоа, ништо го утнавме, али добро. Чив е Вардар? Грција. Абе, тоа не го кажува Кире, така се погоди. Лоша телепатија, чекај, лоша телепатија. Океј, одиме, одиме, одиме. Ова е наше, ова е наше. Ова е наше. Кој е омилен филм на Кире? Јајца и кобасица. Како филм за возрасни мене ми звучи. Што се Кире и Филип Лазарови? Бетмен и Робин. Е, овде беа јајцата, сега кој знае што ќе излезе. Кој е омиленото јадење на Кире? Браќа.